Доста време ерген одев, доста лични моми водев. Не бе, не се роди уште, така сум весел по душата. Сам добро, не е роден во моментот на снимање. Дур да излезе епизодата може да ќе биде, не може да знае. Ама морам малце унапред периодов да ги снимам, оти шо знаеш, брат? Мислиш дека ако речи жената се пораѓам, дека ќе седнам да снимам? Нема проблем. Грешка една нема. Туку така едноставно душата полна радости, ме сфаќаш. Цело време нешто на песна ме тера работа. Или шо би рекле луѓето, кој пеј зло не мисли. Јас шо би рекол, кој пеј не мисли. Оти луѓе шо мислат многу, многу не пеат. Многу думат тие. Ние вака шо понемислиме, ние се веселиме. А бога ми следат веселења од големи размери, шо би рекле овие на телевизија. Видиш, мислам дека и тоа е еден многу убав феномен што треба да се направи муавет. Веселбата после новороденче или ми ти приоритетите на луѓето, пошто не знам оти, ама ете имаме некој интересен начин на гледање работите овде кај нас. Можда малце контроверзна тема ќе биде, ама оти да не направиме муавет. Само ако чини, чини, ако не чини, знаеш како? Кој те праша? Е така, ајде бате сега пушти ја ти шпицата и да му влезиме на муавет. Пуштај! Значи, кој ти се роди дете, шо е првото нешто што го правиш ти како татко? Слава бе, бате, славиш. Мајката уште маките ги трга онде, само што изваде нешто од телото нејзино, нешто што го има носено месеци, што се мачела во породилна времиња да го онаква, поминала низ некоја мака и ќе поминва низ мака. Македонскиот маж шо прави, бате? Син ми се роди, татко се стори. Тоа е, бате, некој душавери, некој се топорит, како беше таму. И се нормално, ти се раѓа дете, нормално дека ќе славиш. Сакал, неќел ќе славиш, море, душата те тера. Ќе сакаш да си се собериш фамилија, друштво, шо да е, да си направите галам. И сега па од друга страна, шо би рекол ен пријател тука шо е газда на кафана, вика, не ми се верва дека дојде време жената како шо сака. Значи, шо ќе кажи жената, чекај да прашам жената, да видиме да се договориме со жената, а жените, бога ми, и неќат да се слави, дури тие лежат негде обтегнати в болница. Јас признавам, може да е нехумано некој да е в болница, некој да е негде да урла, да ужива. Знам дека вие неќите, ама знаеш како? Кој те праша, бе, бате? Така, шо се мора не е тешко. Е, сад додуша дека малце и се претерва многу пати, но дефинитивно се претерва. Има некои луѓе што не се отрезнати деној пред пораѓање и деној или месеци после пораѓање. Баш тогаш кога ќе треба му си најмногу поддршка на жената, ти си направен замерак нон-стоп, константно. А то директно се коси со муабетот што правевме за грижата, нели, кон жената и обратно. Да не правиме муабет за фактот дека во тој момент хормонално жените се хаос. Психички исто така. Пошто само што дојде нов живот на планетата, та нема појма што треба прави. Ти сите дават совети, да, ама дур не го доживееш, дур не си пробаш сам, џабе. За жената обтегната негде таму, не знаеш што со себе, не знаеш што се дешава. Да ја гледаш сцената вака легната, тажна, бебето негде таму во друга соба кај што се чуват бебињата. Таја седи сама, не знаеш што со себе, не знаеш што понатаму. И оттука сечиш та сцена и маваш сцена, го гледаш пашето на столица качен, сине ми се, и му ја кинат мајцата. Патем што му ја има та купено ваква розева убаво. Ти мислела дека женско ќе биде, ама испаднало машко и ете така некако. Таму ѕвони тој, не крева, не знај кај, и кој ќе крени исто така не знај кај. Арно ама на Балканот тоа е моменто на мажоба. Остај ти жената што си има мачено, мажо си има измачено многу. Тука е тој момент за мажо да се прослави. Како ти како жена не го разбираш мажо што сака да прослави дека ти имаш родено дете него? А седи ти се, молам. Имај малку разбирање. Не, ама јако ми е, жи ми се. Јас ако би сакал со некој да прославам, би сакал со жената моја да прославам. Оти заедно сме го направиле ова. И баш дека таа истрга поголемата мака, би сакал со неа да можам, ама не може во тие моменти, таа мора да е таму. После тоа уште 40 дена, нели, со бебето мора да се дома, заради имунитет, заштита од болештиња и такви работи. Ти не можеш да не прославиш два месеци, бе, бате, ти бара душата. Радост невидена е. Знам дека личи како не се контролира некојаш та работа, ама има луѓе што стварно претерва. Ти радоста си е за радост, ти можеш да бидиш и радосен и да славиш, ама и да бидиш тука присутен. А не да не постоиш со месеци. Питулица константно направен, секојдневно, секој минутно. Са додуша добро, јас дека не пијам, можда и не ми е некој онакво, некој предизвик или некој начин на славење. Макар што син ми ќе види, можда ќе наздравам со една чаша, не викам, не, ама не ми е, грдо ми е, ме сваќаш, не ми е убо ни вкус, нити на душата ми е убо, не убо. Можда затоа Затоа не го разбирам то пијанчење секојдневно со месец. Ама сам да речам, глупо е, бе, брат. Ако размислиш логички, знам дека логиката не е силна страна, ама ако размислиш логички, треба да си прославиш со фамилија, пријатели, ова, она, и тоа е тоа. Понатаму, нормално, секој ден ќе те среќават луѓе, ајде, слушнав, честито, ова, она, ќе фрлиш негде некоја пијачка, ама тука треба да е другото, после натаму имаш обврски како маж, како татко, освен, нели, кој ќе немаш. Тоа ми е исто чуден феномен, како за то пусто славење никогаш не се штедат пари. Значи, ќе се направи голема галама од музики, од кафани, од пијачки, од јадачки, од се живо. Абе, свадба, све ќе се исфрлат пари еден тон. И за то не смее да се штеди, макар кредит ќе се крени, ама шо ќе речи народо, мора да се пи. Значи, за пиење нема штедење. Ама кога ќе дојде пример за нега на жената, болница поарна за пораѓај или па здравство некое за детето во смисла, не знам, клетки матични, такви работи, тоа не се важи, бате. Како не глупости, ќе фрламе пари за глупости. Тоа вистина, не дај Боже да ти притреба некогаш во животот таква работа, ама ако имаш можност да ја имаш, и може потенцијално да му спаси живото на сите во фамилијата, зошто да го немаш, бе? Јас, пример, ни јадам, ни пијам ако треба, ако можам да овозможам некаква си сигурност. Арно, ама не, бе, бате. На Балкано е побитно да се прослави, да се има за прославата, отколку да се има за да се обезбеди поубав живот, полесен пораѓај на жената и така натаму. И тоа ми е чуден феномен, стварно, ама тоа е. Додуша, на крајот на денот не ни треба да има потреба да се обезбедва подобар пораѓај и такви работи на други места, ама ете, тоа е. Живееме во едно такво време и во еден таков свет кај што мора да се преземат такви работи. Исто така кај тие прославите, то кинењето мајци многу ме нерви. Сам разбирам, мера ќе и вистина, интересно е, фатиш, мајцата, све во ред. Исто така разбирам дека и пијачката тера. Тера те, бато, ќе те натера, ќе се киниш. Мислиш попај морнаро, а, оре ја, колку си алавдамитие. И после клај друга мајца, ајде пак другата мајца, чекајте малце, мора. Јас тие мајците за носење и купвам, не за кинење. Адет било како не било адет. А ако не да измислиме некој адет. Кога ќе му се роди дете, укради му колата на таткото, пример. Глупост. Или скрши му и џамоите подот. Само за зијан сте, мора, и за крадење. Како еден адет не смисливте, адет со давање, со убајна, не, требало кога ќе се оди кај невестата да се мани нешто по уши, кога ќе се оди вамо да се мани по уши, овде да се скрши, да се скини. Глупости живи. Ама тоа е пијана работа, бе, толку треба. Еден ќе речи: „А, има адет од трети спрат да се скокни“, друго ќе речи: „Да, бе, вистина, имам слушнато.“ Третиот веќе е рипнат, ба. Толку му треба на овај народ. Во Битола уш ако речиш не си маж, рачунај сите рипнаја, готово. Како ти не си маж? Седи, шо збор? Или шо вика татко ми, ќе извад пиштолите и пукај. А чудна работа како, пример, 2001 никој не вадеше пиштоли. Ема добро. Битно славиме сега и ко шо вика татко ми, ко сум се родил јас, поканил се живо и диво, тука се урлало, се пеело едно време, имало офицери некои. Извадоа, рече, војниците пушките, бам, бам, сол го сторија тавано. Море, шо прајте, ќе загиниме овде. Зедов, рече, ги избркав сите. Или шо вика брачед ми, излегваме ние од дома со невестата, комшијата одоздола на прв спрат на зградата вади пиштоло, пука, комшијата од втор, трет спрат одозгора наведнат вака да види шо се дешава. Е, толку фалело за бели. Ама тоа е, рековме, тера те пијачката, те тера. Па испијани се, па крши тука по земја, па срчи на сите страни. Па ќе се најди некој стрико, ќе види не ти ја кинат тебе мајцата, ќе земи тој, ќе ја искини од него тука. По рамбовка ќе ти стои. Мишката жива вода крената, вака, авионо кренат. Се пеј, се пие, милицата да е кабил, она му ќе излезе. Е, тоа е тој примален инстинкт, примална потреба. Галама, белја се направи. И дека треба се прослави, треба и да се урла, и да се пее, и да се напие, и све треба. Ама потреба, бате. Грците, пример, не мора му се роди нешто, си имат тие викенд музичи, пајнците, и ќе земи со пајнцата кр, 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 ќе ги скрши други. Нив то му прави мера. Нас ако ни даеш пајнца да скршиме, ќе земеме од земја ќе маваме една по една. Како и да е, тешко на свекрвата после, пошто та ќе треба чисти. И тешко на единствениот трезен во приказната, пошто тој ќе треба сите по дома ги носи. Ама добро, знаеш како? На крајот на денот, кој те праша, бе, ба? Ти си одбрал трезен да си бидиш во векот, ќе си вози и бери ќат, поарно да си возам, отколку да не памтам ништо од вечер. Сам пример, вели. И после тоа да имам милион приказни за раскажување, пошто сум гледал се што се дешава. Јас сум уствари како меморијата на сите друштва што сум ги имал. Пошто стално јас сум единствениот трезен, јас ги памтам сите приказни. Другите ја памтат, ја не. И после сум заборавал текстоите од песните, ќе заборавам нормално, знаеш колку приказни имам, мора. Бескрајно. А па бери ќат и немаме некој лимит на епизоди. Така што тешки нека има приказни, јас ќе бидам тука да и раскажам. Мисля, мене ак ме најдоте. Ак не ме најдоте, кој те праша? И мислам дека доста е за денес. Арно што спомнав ова славењето, да се подспремам јас малце. Пошто ќе биди весел. И не можам да обеќам колку цивилизирано ќе биди, ама се надевам дека ќе биди цивилизирано. Пошто, нели, стремиме кон цивилизацијата. работа да оди. Така што вие останете ми со здравје, гледајте си ја Вистинска телевизија, а ние се гледаме наредна епизода. Поздрав и имајте убав ден.